Ајде да зборуваме за штетните наративи. Да се подсетиме на моменти од раното детство. Секогаш кога дете ќе направи некаква белја и ќе го прашате кој го стори тоа, на брзина обвинува некој што во моментот не е таму и нема можност да се одбрани од лагата. Овие слатки спомени ни носат радост, но техниката останува да се применува и од возрастни луѓе, па дури и од цели политички партии. Тогаш веќе не е ниту сладка лага, ниту пак наивна постапка без последици. Наративи со кои што се обвинува странски ентитет, односно ентитети за мешање во внатрешни работи во државата и за нарушување на демократските процеси преку различни активности, манипулирање со јавното мислење, влијание во донесувањето одлуки, сејење раздор во земјата и слично, се дефинираат како странско влијание. Кога велиме странско влијание во контекст на политичката комуникација, мислиме на наративи што се користат од страна на политички актери за обвинување на странски ентитети за мешање во внатрешните работи на државата, а со тоа и за нарушување на демократските процеси. Важно е да се спомене дека странското влијание може и на вистина да постои, но истото не се смета за штетен наратив ако се докаже со факти. Обвинувањата за странско влијание без доказ е штетен наратив и тие се користат за ширење паника и создавање имагинарни непријатели. Ова е наменски направена техника за да се сврти вниманието кон непостоечки работи и затоа се измислува противник што во реалноста не постои за да се создаде несигурност во општеството, но и да се создаде слика дека некој друг е виновен, а државата нема контрола на тоа што и се случува. Тоа доведува до раздор. Интернетот и социјалните медиуми обезбедуваат нова, плодна почва за ваквите активности и со тоа ја интензивираат оваа практика. Социјалните медиуми и платформи ефикасно се користат за водење на големи дезинформацијски кампањи од страна на трети земји. Тие се слуги на Западот, продолжена рака на нивните собственици од другиот континент, се само дел од наративите што спаѓаат во оваа група. Водејќи се од тесен политички личен интерес, овој наратив би продолжил да се шири, а тоа пак укажува на исклучително нездрава политичка атмосфера, што има огромно влијание врз јавното мислење. Иако не е никаква утеха, вистината е дека експертите велат оти наративот за странско влијание веројатно нема да исчезне во следните години. Медиумите играат клучна улога при разоткривање на ваквите приказни и изнесување факти за постоење или непостоење на странско влијание и што поголемо ширење на вистината. До следното издание проверете го истражувањето «Штетна за штетните наративи».